Територијата на Република Македонија во текот на неогенот се одликува со значајна вулканска активност. Одредени вулкански активности се следат од времето на Олигоцен, Миоцен, Плиоцен, па се до Квартет. Во геолошката литература се издвојуваат неколку области на згасната вулканска активност. Осоговско-Малешевската вулканска област се протега од селото Луке на север преку Девебаер, Тораница, Саса, Делчево, Пехчево. Вулканите се одликувале со лава, која по својот хемизам била од интермедијален карактер. Како последица на вулканската активност и ерозијата, многу ретко се сочувани прави вулкански купи. Како потипични во денешно време може да се споменат Буковик и Бело брдо кај Пехчево. Староста на оваа вулканска активност е олигомиоценска, а за оваа област е поврзана и минерализација на олово и цинк во областите на Саса и на Тораница. Буковик е вулканска купа сместена на 3 км североисточно од Пехчево, во состав на планината Влајна. Представува единствено јасна изразена вулканска образба во тој дел од земјата. Има пречник од околу 3,5 км, а површина од 8 км квадратни. Потекнува од горниот Миоцен. Местното население ја смета за посебна планина. Од јужната страна е длабоко пресечена со долината на Пехчевската река, а од северната ја сече изворишниот дел на Желевица. Истакнатоста на купата, во однос на околниот предел, изнесува 600 до 700 метри, а највисок врв е Орловец, 1723 метри. На исток од овој врв, преку Благо Седло, Буковик се поврзува со билото на планината Влајна и незиниот највисок врв Кадијица, 1932 метри. Купата е сочинета од кварц латити, но не се забележува јасна кратерска структура. Но присутни се траги од лавини текови, особено кон западен правец. Пирокластичниот материјал најверојатно е однесен со речната ерозија. Кратовско-Злетовско вулканска област. Тоа е најголемата згасната вулканска област на нашата територија. Се простира меѓу планината Козјак на север, реката Брегалница на југ, Овче поле на запад и Осоговските планини на исток. Вулканските ерупции биле копнени и подводни и се одликувале со силна експлозивна фаза со продукција на голема количина на лава и пирокластични материјали. Во денешно време во релефот се истакнуваат повеќе поранешни вулкански купи: Злетовска, Маричанска и Црн врв. Од поствулканските појави се познати мофети, фумароли и термоминерални извори, како Кочанска бања, Боровик и други. За оваа вулканска активност се поврзани и минерализациите на олово и цинк. Освен домашните и во последно време странските бројни научници и истражувачи, за оваа природна атракција се интересираат и се поголем број на туристи. Меѓутоа, главен проблем на селото е неговата непристапност, односно неговиот неизграден пат. До вулканските бомби на Горно Кратово, оддалечено само 5 км од градот Кратово, може да се стигне само со пешачење. Жителите на Горно Кратово спас гледаат во вулканските бомби и туристичката афирмација на селото. Тогаш веројатно би се вратили некогашните жители, па дури и би се добиле и нови жители. Thank you.